Почитувани гледачи, денеска со моите гости ќе разговараме на доста интересна тема. Тоа е за проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието. Со мене се Ана Пискачева, која што е помлад координатор за проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието, и Верица Тодоровска, која што е наставник во Основното училиште Лирија во Горно Јаболчиште. Добро утро, добро дојдовте. Добро утро. Да ни кажете нешто повеќе за проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието и како тој проект се спроведува. Така. Проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието е спроведуван од страна на Македонскиот центар за граѓанско образование во партнерство со Министерството за образование и наука и сите образовни институции. Значи, тука се и Бирото за развој на образованието, Центарот за стручно образование и обука, Државниот испитен центар и Државниот просветен инспекторат. Работиме со сите основни и сите средни училишта во Република Македонија на овозможување контакт на децата од различни наставни јазици и различни етнички позадини преку еден процес на меѓуетничка интеграција. Зошто го правиме се во ова? Според истражувањето кој проектот го направи на самиот почеток со сите училишта во Република Македонија, се воспостави дека учениците во Република Македонија кои учат на различните наставни јазици, значи македонски, албански, турски, српски, немаат можност за контакт. Или се работи за еднојазични училишта во кои учат различни ученици, или повеќе јазични училишта, околу 115 во државата, кои иако учат во повеќе јазични училишта, тоа се учат во различни згради или различни смени, различни делови од зградата, и всушност имаме многу малку можност за контакт меѓу овие ученици, што нормално недосегот на контакт доведува до стереотипи, доведува до предрасуди и доведува до недостаток на комуникација и можност овие деца да соработуваат и нормално да се едуцираат во духот на соработка, бидејќи сепак тие еден ден треба да бидат граѓани кои ќе живеат во едно мултикултурно општество и треба да ги имаат тие вештини. Преку проектот се обидуваме институциите нормални, поддршката која тие ни ја даваат, се обидуваме да им овозможиме контакт на овие деца во наставни и воннаставни активности со цел да ги надминеме предрасудите, да ги надминеме стереотипите и тие да увидат дека на крајот на краиштата и едните и другите се ученици, и едните и другите се деца кои имаат заеднички интереси. И навистина тие сакаат да соработуваат и сакаат да живеат заедно. Да, сакав тоа да ве прашам какви се резултати добивате од нивна страна? Резултатите кај децата се навистина фантастични. Тоа што можеме сите да го видиме од 5 години работа со училиштата е дека децата немаат предрасуди. Децата немаат проблем да соработуваат. Возрастните се тие кои им ги наметнуваат некои одредени предрасуди, некои одредени перцепции за другиот етникум, затоа што тие кога ќе ги ставите во една училница кога треба да работат на еден процес, апсолутно не гледаат разлика меѓу себе, се фокусирани на продуктот кој дефинитивно се прифаќаат и гледаме дека многу пријателство и многу љубов се раѓа помеѓу нив од овие активности. Точно така, тоа не е целта на самиот проект. Да ми кажете нешто повеќе и за малите грантови за училиштата и нивниот избор. Така, значи проектот има програма за мали грантови. На таков начин се обидуваме да им дадеме финансиска поддршка на училиштата кои ги спроведуваат овие активности, затоа што се разбира самите активности подразбираат и одредени трошоци, особено кога се работи за еднојазични училишта од различни делови на државата, Источна Македонија и Западна Македонија, каде што заеднички соработуваат. Преку програмата за мали грантови, значи училиштата аплицираат со посебна програма, посебен план на активности, заеднички ученички активности, каде што се врши процес на селекција, проценка на апликациите и проектот ги одобрува тие апликации, обезбедува финансиската поддршка, но повеќе од тоа не само што се обезбедува финансиската поддршка, на таков начин можеме и малку подолгорочно, поинтензивно да работиме со училиштата. Значи, иако ние работиме со сите училишта во државата, преку оваа програма можеме и малку подетално да ги следиме самите училишта и да им дадеме програмска поддршка кога ги спроведуваат активностите, медиумски да ги покриеме, затоа што е многу важно самите заедници да дознаат за овие активности. Училиштата се веќе информирани, наставниците се информирани, сите училишта во државата го прават. Важно е учеството на самата локална заедница и на самите родители, затоа што знаеме дека во училиштето може да ги едуцираме на еден начин децата, но ако од дома ја немаме таа поддршка и заедницата не ги поддржи и ги, да кажеме, воспитува во друг дух, нема да го постигнеме резултатот. Затоа ни е многу важно целата заедница да биде информирана и да даде поддршка, затоа што на крајот на краиштата се работи за еднината на државата. Сите го сакаме тоа за нашите деца. Соработувате ли често и со родителите на децата? Дефинитивно родителите ги вклучуваме, мораме да кажеме дека тоа е малку потешкиот дел. Значи искуството на сите училишта, без разлика дали станува збор само за проектот или општо учеството на родителите, ни е малку поголем, да кажем, предизвик. Дефинитивно работиме со
стручните служби, психолозите и педагозите, има и специјална обука за стручните служби на како можеме да ги вклучиме родителите, како може да ги вклучиме во процесот на планирање, но процесот на имплементација на активностите. Тука е вклучен и советот на родители и се обидуваме во самите активности на било каков начин да донесеме учество на родител. Дали родителот може да помогне со финансирање на активноста, дали може да го подели своето знаење и да одржи некаква работилница со децата. Многу често и самите родители одат на посет. Имаме родители од различни делови од Македонија кои кога одат на посета кај партнер училиштето, одат заедно со учениците. И гледаме дека дефинитивно и кај самите родители има промена во перцепцијата. Неодамна ми се јави наставничка од Радовиш која ми кажа дека при посетата во Врапчиште родителите кои иделе со децата на почетокот биле малку, да кажеме, скептични, кажале идеме во нова средина, не знаеме што да очекуваме. После тоа самите родители изјавиле од сега би сакале сите екскурзии да одиме заедно со децата и да одиме токму во Врапчиште. Значи самиот контакт не само кај децата, туку и кај родителите прави голема разлика и ги поттикнува да ги подржуваат овие активности. Може ли сега во продолжение да ги видиме овие видеа? Да ни кажете нешто повеќе за самите видеа, кои што ќе ги видиме сега? Анимираните видеа? Да. Значи проектот обезбеди обуки за над 90% од наставниците во Република Македонија, како може да ги спроведуваат заедничките ученички активности, која е нивната цел и така натаму. Покрај тоа имаме различни прирачници кои служат како едукативни алатки, но направивме нешто ново. Анимирани видеа, преку кои се обидуваме на еден нов начин на комуницирање, што е својствен за новите генерации, нешто кратко, интересно, визуелно, во само минута и пол да дојдеме до сршта, што е најважно во една заедничка ученичка активност и како таа се спроведува. Така, да ги видиме сега, може во продолжение. Одлично. Како се реализира една интегрирана приредба? Во училиштето Пролет за патрониот празник учениците имаат неколку настапи. Првиот е албанско оро кој го играат учениците од албанските паралелки. Следува македонско оро со учениците од македонските паралелки. Потоа Горан настапува со песната Тајна моја, а потоа следи Валбона со Ветам парију. Тоа е интегрирана приредба? Не! Во една интегрирана приредба секој настап треба да биде реализиран од мешана група ученици и да е резултат на нивна заедничка подготовка и соработка. Значи, вистинска интегрирана приредба би изгледала вака. Учениците од албанските и македонските паралелки од училиштето Пролет заеднички настапуваат и играат едно македонско и едно албанско оро. При тоа тие носат различни народни носии без разлика на нивната етничка припадност. А после нив, Горан и Валбона во дует ги пеат Тајна моја и Ветам парију. Работеа заедно веќе некое време, но успеа да ги научат текстовите и на двете песни. Ја гледате разликата? Заедничка соработка и меѓусебна почит. Тоа е меѓуетничка интеграција. Како се прави успешна краткорочна заедничка активност? Две училишта, едното од Струмица, а другото од Гостивар, реализираат заедничка ученичка активност со ученици кои учат на македонски и албански наставен јазик. Наставниците ги делат учениците во мешани групи и им даваат задача да изработуваат слики на тема другарство. Во рамки на групите, учениците цртаат и потоа заеднички ги презентираат сликите изработени во рамките на секоја група. Успешна заедничка активност? Не! Во успешна и ефективна заедничка активност учениците изработуваат заеднички продукт кој е резултат на постојана соработка и комуникација. При тоа, фокусот не го ставаме само на продукт кој се изработува, туку повеќе на процесот низ кој учениците поминуваат. Например, учениците се делат во две мешани групи и добиваат задача да изработат дрво на другарството од рециклирани материјали. Целта е за неколку часа да се изработи што поголемо и поубаво дрво. Учениците заеднички се договараат како ќе го изработат дрвото и си ги делат задачите. Во целиот тек на активноста владее разиграна атмосфера, каде учениците постојано комуницираат и заеднички го изработуваат продуктот. Еден продукт, сите заедно. Ја гледате разликата? Заедничка соработка и меѓусебна почит. Тоа е меѓуетничка интеграција.
Како се прави успешна долгорочна заедничка активност? Долгорочните активности каде учениците редовно се сретнуваат и заеднички работат на одреден продукт, се секогаш поефективни од краткорочните. Во ваквите активности учениците имаат можност подобро да се запознаат, да учат еден за друг и да изградат заемна доверба. Како би изгледале фазите на една долгорочна креативна работилница? Фаза 1. Наставниците организираат активности каде учениците од мешаната група можат подобро да се запознаат меѓу себе. Љулета, Марко, Лила, Весна, Дритон и Осман имаат повеќе средби каде играат игри и имаат групни дискусии за зближување, тимска работа и градење доверба. Фаза 2. Откако малку подобро ќе се запознаат, тие добиваат задача да изработат видео за влијанието на технологијата врз животот на младите. На првите две средби, тие го договараат концептот на видеото и развиваат акционен план. Договорот за првата недела е следен. Марко, Лила и Дритон ќе извршат истражување на интернет, а Љулета, Весна и Осман ќе бидат одговорни за закажување интервјуа. Фаза 3. Во следните неколку недели тие имаат заеднички средби еднаш неделно. Еднаш снимаат изјави од нивните соученици. Потоа имаат интервју со експерт за социјални медиуми, а еднаш одат во старата чаршија за да ги сликаат младите кои си чепкаат во своите телефони додека седат на кафе со друштвото. На крај, самите си седнуваат на сок во чаршијата додека ги сумираат впечатоците од денот. Фаза 4. Доаѓа време за монтирање на видеото. Неколку пати се сретнуваат во кабинетот по информатика, потоа работат дома кај Осман и Весна, а кога веќе се таму и гледаат заедно еден добар филм. Фаза 5. И после 3 месеци видеото е готово и спремно за презентација. Изработено е на јазиците кои се користат во заедницата. Тимот го презентира на јавен настан пред целата заедница, а потоа сите заедно излегуваат да прослават. Таман во исто време го прославуваат и роденденот на Љулета. Резултат: ученици кои се почитуваат меѓусебно, кои се дружат и надвор од училиштето и кои еднакво ги ценат и своите сличности и своите разлики. Заедничка соработка и меѓусебна почит. Тоа е меѓуетничка интеграција. Како се реализира успешна интегрирана секција? Наставничката Весна врши избор на ученици од македонски наставен јазик, кои ќе бидат дел од биолошката секција. Незиниот колега Арбен го прави истото со ученици од албански наставен јазик. Секој од наставниците организира прва средба со својата секција на која ги известува учениците дека тие ќе работат на проект за истражување на својствата на лековитите растенија. Тие им даваат рок од 1 месец да го завршат проектот. На крај организираат средба каде учениците од двете секции меѓусебно си ги презентираат резултатите. Дали е ова успешна интегрирана секција? Не. Во успешна интегрирана секција, учениците самите избираат да учествуваат во една заедничка секција, водена од двајца наставници, и тие соработуваат во мешани групи при реализацијата на сите активности. Затоа, истата би изгледала вака. Наставниците Арбен и Весна објавуваат повик за учество во биолошката секција. Тие оформуваат етнички мешана и балансирана група од пријавените ученици. На првата средба, учениците заеднички ја договараат темата на која ќе работат – глобалното затоплување. Тие се среќаваат на секои 2 недели и заеднички работат на истражување за ефектите на глобалното затоплување. На крајот на полугодието ги презентираат своите резултати пред своите соученици и локалната заедница. Ја гледате разликата? Една секција на иста тема, сите заедно. Заедничка соработка и меѓусебна почит. Тоа е меѓуетничка интеграција. Ги погледнавме овие интересни видеа, сега малку ќе ги искоментираме да видиме што се видовме и нешто повеќе да кажете за овие интересни видеа. Токму така, значи видеата, како што кажавме, се едукативна алатка за наставниците, преведени се на сите наставни јазици, значи македонски, албански, турски и српски. И преку видеата се обидуваме да прикажеме соодветна методологија на спроведување на најчестите заеднички ученички активности. Значи тоа се интеграните пријатби во училиштата, краткорочна активност која најчесто се случува помеѓу партнер училиштата, долгорочна активност, во овој случај креативна работилница, тоа е нешто што најчесто во повеќе јазичните училишта се спроведува, интегрирани секции. А тоа што преку видеата може самите гледачи да го видат дека без разлика на темата која се работи, без разлика дали е кратка или долга активност,
сршта на овие активности е контактот меѓу учениците. Значи се обидуваме да ги ставиме во една ситуација каде што мора да работат на еден заеднички продукт. Зошто е тоа така? Затоа што кога работат на еден заеднички продукт, ја потикнуваме таа интеракција. Тие треба да се договорат како ќе го изработат. Тие имаат процес на соработка. Значи целта ние преку таа соработка, преку таа комуникација, учениците да развијат едни поблиски интерперсонални односи, кои од нашето искуство имаат и како влијание врз нивната перцепција врз другите етникуми. Значи тука е веќе ситуацијата каде што тие гледаат дека ученикот што седи со нив не е на никаков начин различен од тие самите. И тука се кршат тие предрасуди и стереотипи кои се присутни кај децата. Ќе разговараме нешто повеќе и со наставничката Верица Тодоровска, која всушност е и координатор на тимот на училишната интеграција. Да ми кажете нешто повеќе за оние партнерства кои што ги има во училиштата. Така, значи, концепцијата на проектот беше дека секој еднојазично училиште треба да има свое партнер училиште со кое што би се спроведувале тие активности. Конкретно нашето училиште има две официјални, да кажеме, партнерства. Тоа се Основното училиште Тодор Јанев од општина Чашка и Основното училиште Петар Попарсов од Богомила. Сега самиот момент што нели трите училишта се во една општина ни одеше во прилог затоа што за активностите од овој проект можеше да ги користиме и оние активности кои што секој училиште си ги организира и исто така активностите и манифестациите кои што ги организира општината, што беше од големо значење нели за почеток нели на активностите. И сега треба да и вреди да се напомене дека со оглед на тоа што во Велес и во околината училиштето Лирија е заедно со подрачното училиште на Васил Главинов во Бузалково се единствени училишта со наставен албански јазик, па тука се отвора можноста за поголема комуникација со другите училишта кои што нели не ни се официјални партнери, меѓутоа со кои што постојано сме имаме еден континуиран процес на активности. Да ги споменам училиштето, Основното училиште Рајко Жинзифов од село Горно Оризари со наставен босански јазик, кои што нели се трудат освен нивниот јазик нели во активности да вклучат училишта од Велес на македонски наставен јазик и постојано не покануваат за такви активности од овој проект и нас како училиште со наставен албански јазик. Исто така доста интересни активности од овој проект имаме направено и со училиштето Блажа Конески. Сега пред месечини отприлика 2 недели баш за празникот кога беше прочка, имаше една активност баклавата, символ на нашите празници, она што претходно го кажа Јана дека и различностите понекогаш имаат сличности. Така тука имавме негде по 10 ученици од двете училишта. И првично нели во кој училиште, со кој училиште да се прават тие активности, првично нели тука имаме учениците се така повлечени, на некој прв пат име контактот, да бидеме искрени, иако се тука во блиското опкружување, прв пат име контактот со другарчиња од друг, кои што зборуваат друг јазик различен од нив, така. И првично се повлечени, така, понекогаш дури исплашени да не речам. И јас имам една тактика во тие активности, ги собираме сите ученици кои што треба нели да учествуваат во работилници или нешто слично и се представуваме нели се запознаваат се и си ги оставам 5 минути сами. И им кажувам сакате карајте се, сакате дружите, што сакате сега ние ќе се тргнеме. Сега тие почнуваат првично да се смеат нели и им настапувам така што нели им викам ние викам нас ни беше нашето училиште на наставен албански, нели, им кажувам како и нас не било страв да дојдеме кај нив, сигурно и они се престрашени и децата веднаш почнуваат да се смеат. Значи јас секогаш кажувам, насмевката кај секое дете е иста. Значи она што претходно го кажа Ана да не се повторуваме, значи ние возрастните сме тие ќе се ставиме ние тука кои што сме им ставиле на децата дали се тоа стереотипи, предрасуди или неприфаќање на другиот. И овие партнерства помеѓу училиштата се од основно преголемо значење да кажам во целиот овој проект. Иако, нели како што кажав, и претходно конкретно во нашата општина, затоа што нели таа е мултикултурна, се користи секоја општинска манифестација, што нели самата општина ни излегува во пресред, за да се направи некоја активност од тој тип, да речеме од интеграција
да имаме. А ќе може ли да ни кажете нешто повеќе за она екскурзија која што ја организиравте на Чеплес? Чинам дека таму исто така имаше деца од различни етнички заедници. Како си поминавте таму и сето тој впечаток ќе ведим го презентираме на гледачите? Да, значи на старт сакам да се повторам уште еднаш што тоа. Нели, прво ќе кажам дека целата оваа екскурзија ја изведовме благодарение на малиот грант за кој што зборуваше Ана и голема штета е доколку се уште има училишта кои што не го искористиле. Еве јас им испраќам еден најдобронамерен апел на сите да го направат тоа што можат поскоро, нели? Исто така во оваа екскурзија во голема мера ни помогна општината, која што се со оној дел кој што да речам законски треба да учествува, не знам, или како по правило треба да учествува, обезбеди одредени дополнителни финансиски средства, исто така го направија и училиштата. Имено за што станува збор, значи ние заедно со партнер училиштето Тодор Јанев од општина Чашка, каде што исто така нели тимот е прекрасен, еве да си ги пофалам и нив јавно, организиравме екскурзија во планинарскиот дом Чеплес. И сега нашите сограѓани знаат што значи тоа. Тоа значи дека ќе отидеме таму и сме отцепени од целата цивилизација. Значи имавме по 16 ученици од основното училиште Лирија со наставен албански јазик, 16 ученици од основното училиште Тодор Јанев со наставен македонски јазик, со тоа што тие се одлучија 8 ученици да бидат од централното, од Тодор Јанев, кои што се македонци, а другите 8 да бидат од подрачното во Мелница, кои што имаат наставен македонски јазик, кои што се изјаснуваат некои како македонци муслимани, некои како турци. Потоа имавме вклучено тимовите за меѓуетнички интеграција, училишните тимови беа вклучени и она што е исто така од големо значење е што во оваа активност беа вклучени и родителите. Значи тргнавме баш и од вашата телевизија, значи сето тоа медиумски беше покриено. Учениците ние ги однесовме 3 дена во планинарскиот дом Чеплес. Значи, самата активност викаше истражување на растителниот свет на планината Јакупица и ние очекувавме од тоа да имаме нели како краен продукт изработка на хербариуми. Меѓутоа, она што се случуваше таму во почетокот, самата средина не викаше па каде одите? Да не речем од каде ви е храброста? Значи да однесете 32 деца. Знаеме, знаеме сите каде е Чеплес, така. Значи, за да дојде некој, ако има некаков проблем, не дај Боже, за да дојде некој му требаат 2 часа да дојде, така. Значи, како ќе ги носите сите тие ученици? И јас им реков, ќе видите како. И, значи, јас по-среќна во мојата досегашна веќе 10 години работам како наставничка, не сум била отколку што бев кога заврши целата таа екскурзија. Значи 3 дена, првично кога отидовме учениците, додека ги сместивме во домот, беше така као меѓутоа не беа уплашени од тоа кои се тие, од друг јазик се, друга култура, друга традиција, него е сега што ќе правиме. Меѓутоа, после првиот час, значи заедно со координаторот и тимот и директорите нели исто така беа присутни, имавме неколку активности за почеток мразокршачи, каде што не требаше многу говор, многу комуникација вербална, меѓутоа учениците се опуштија, се представија меѓу себе и сега ние секако си имавме план, концепт за целата таа активност, меѓутоа сето тоа толку излезе да не речем од позитивна контрола, што на учениците им требаше уште и уште и уште. Значи имавме организирано планинарење заедно со професионален планинар, имаше организирано ликовни работилници, поетски работилници, имаше спортски надпревари, носеа колегите што беа по физичко воспитание, еден колега исто дојден, мрежи за одбојка, па фудбалски топки, па некои други спортски игри. Значи, сето тоа се исцрпи и учениците веќе, значи, нели, си имаат правила од проектот, да речеме кои што би требало ние да ги запазиме. Сето тоа се надмина. Значи, правилата ги поставуваа децата. Тие меѓу себе си се дружеа и сами си поставуваа игри, активности бараа уште и уште и уште. И вреди спомне последниот ден веќе требаше да има нели како заедничко дружење надвор од домот, меѓутоа ни се расипа времето и сега што ќе им правиме веќе 3 дена на ученициве.
тие си смислија дека ќе ни имитираат што сме правеле ние на сцените 3 дена. Тоа беше страшно, значи не им требавме повеќе, ниту еден наставник не им требаше ни македонец, ни албанец кој што бевме. Тие се организираа во такви групи како да заедно учеле, тоа беа ученици од предметна настава од 6 до 9 одделение. Значи јас добив впечаток дека тие ученици заедно пораснале. Не јас, сите колеги добивме таков впечаток. Тоа беше поубаво чувство, јас пак ќе повторам, во животот не сум имала, зборувам на професионален план. Така, значи поделбата беше една поделба имавме во текот на тие 3 дена. Значи игра ми се чини Барселона и Баерн во Лига на шампиони, мислам дека беа тие. Некое финале, полуфинале беше во месец мај, нели се завршуваат тие. И учениците тогаш дадека се поделија. Меѓутоа не се поделија дали беа македонци и албанци, туку се поделија кој за кого навива. Па тука имаше префрлања, па смење, па имавме и реквизити за навивање и сето тоа. Исто така, значи ќе споменам дека за време на таа екскурзија, учениците само иницијативно, значи еден ден сен да ги гледам седат од кај мене девојчето, едно девојче Илкана и седи Ката од таму Тодор Јанев и гледам нешто пишуваат. И околу нив други девојчиња, што пишувате вие? Песни пишуваме. Кои песни ги пишувате? Тие се договориле да си ги научат македонско девојче и Рока Мандолинен, значи. И само иницијативно си ги пишуваат. И сега меѓусебно цел ден, па носеа, ми се чини дека гитара некоја имавме, и чутелија, она што е албанскиот национален инструмент, па земаа свираа, па со дајриња, чука, ги научија двете песни само иницијативно. И кога си одевме третиот ден, да, и тоа, значи, запознаени сме сите, нели, дека престојот во Чеплес не значи дека тоа е хотел. Значи храната за сите тие 32 ученика, 10 наставника, 4 родители кои што беа, ја приготвувавме сами. Па тука имаше интересни ситуации и со учениците учествуваа во подготовката, не, па ајде кој тим губи да нареди на масата за појадок или такви интересни ситуации. На враќање се враќавме пешки, значи од планинарскиот дом Чеплес пуштивме до рибникот на Жилово. Таму нели веќе градоначалникот на општина и вработените беа информирани за сето тоа. Па градоначалникот реши целиот тој тим кој што учествуваа во оваа 3-дневна екскурзија како награда, нели, да не почасти еден ручек во рибникот, значи го добивме тоа како, нели, награда за успешно спроведената активност. На крај се разделивме, да станавме веќе во селото Теово, од учениците на враќање беа по минибусите беа веќе измешани. И се слушаше песна, насмевки, нели, децата се сепак деца, и кога се разделувавме во селото Теово, верувајте дека некои ученици и плачеа. Ги спомнам Зими и Александар, значи додека се симнавме ние по планината и децата пееа двете песни, си ги пееа што си ги научија македонско девојче Рока Мандолинен, други песни некои си пееа од англиско говорно подрачје, речем, и си се прегрнале Зими и Александар и си одат надоле по планината и гледам, значи поубаво чувство од тоа не може човек да види кога успеал двајца ученици, две дечиња кои што немале не знаеле ништо за себе, немале никаква допирна точка, значи да ги споиш. Кога ќе ги убедиш децата дека тие се исти, дека другарството, пријателството, насмевките, дружењето, па и учењето, училишните проблеми е едно исто за сите. Интересно е тоа дека во сите овие активности кои што ги имате и ги организирате, децата се сплотуваат воедно. Најважно се нели е дружбата, а исто така преку сите овие активности кои што ги имаат, тие можат едни за други да научат нешто повеќе за различната традиција и култура. Всушност нели тоа е целта на самиот проект. Да. Сето ова сега што го раскажавте, ќе имаат прилика и гледачите да го погледнат, ако може од режија да го пуштате видеото за она екскурзија која што е организирана на Чеплес.
Gjithmonë ishim së bashku dhe nuk ndaheshim, mirëpo një natë kur luajmë Barcelona dhe Bayern, jemi datur Bayern dhe Barcelona. Деца кои не знае ништо македонски, па се разбираме. А им кажуваме на неговото другарче и тоа му пренесуваше, му преведуваше. Ne me atëntasit komunikoshim shumë mirë me arsimtërë se që ata dinin pak ma ashtu Shqipa, ma në Maqedonisht mirëshim, është edhe na dinin pak. Вече някои музики играт на македонски и на албански, това научих ми едно от албански, това како се играт. Edhe para se të arrim në qepnes, unë kisha qep shumë që ti njoftoj shokët e mi si quhem, ato të me njoftoj mua dhe të shoqërohemi sa më mirë. Vedi ishte shumë i bukur, një kënaqësi e madhe që ishim atje. U shoqëruam me të gjithë, kur shembull kur luajshim, nuk e mendoje se është Maqedon ose Shqiptar. Zato što беше преубаво. Би кажале дека на тоа искуство се сеќавале кога ќе бидеме стари. Исто така сваќам всушност како сме. И дека последната ден воопшто не сакам да си одим дома. Да, никој. Сакам да останам уште. Дека тоа е не заборавам. Нешто што се спомнам цело. Ко погледнавме и ова прекрасно видео, видовме како децата се дружија на чеплеси, како тие го поменуваа своето време. Ана, кои се следните чекори и активности кои што се планирани во рамките на партнерствата? Значи, проектот продолжува да работи со сите училишта и не само тоа, продолжува да работи со институциите во текот на оваа година, затоа што меѓуетничката интеграција во образованието не е само дел од проектот на УСЕД за меѓуетничка интеграција, туку е еден процес кој го работиме заедно со институциите и кој ќе остане во образовниот систем. Значи, работејќи со институциите, внесовме индикатори за меѓуетничка интеграција во образованието, кои се дел од интегралната евалуација на училиштата, што значи дека во иднина, дури кога ќе заврши проектот, училиштата ќе продолжат со спроведување на овие активности. Бидејќи досега веќе се обучени сите училишта и скоро сите наставници во државата, оваа година ќе биде година кога малку повеќе ќе се фокусираме на продуктите кои училиштата ги сработиле. Значи би сакале многу повеќе да се види нивната работа, значи како што самите видовте тоа што Тодор Јанев и Лирија го направија е навистина фантастично. Има уште огромен број на училишта во државата кои постојано ги спроведуваат овие активности. Сакаме тие да бидат видени, сакаме да биде свесна за нив локалната заедница и да допреме до родителите. Затоа оваа година ќе имаме една посебна програма со одредени училишта, каде што ќе се обидеме малку повеќе да го зголемиме родителското учество во активностите, затоа што знаеме дека тие се една од главните алки во овој синџир на воспитување и едукација на учениците. Значи како да е, продолжуваме со училиштата, ги реализираме грантовите со училиштата кои беа одобрени во текот на оваа година и се надеваме дека ќе имаме секоја година се подобри и подобри резултати од тој огромен труд кој наставниците го вложуваат за, да кажеме, подобрување на иднината на Македонија. Предпоставувам дека активности следнејќи има и во училиштата, па да не кажете кои се тие. Да, така. Значи, секој училиште си има изработен акционен план кој што нели е вклучен во годишната програма на училиштето. Веќе и самата мисија и визија на сите училишта се променати, направени се баш така мултиетнички, интегрирано етнички, како да се изразам. Значи, основен акцент е даден на активностите со двете партнер училишта во општината, уште еднаш ќе спомнам, значи самата блискост ни создава услови за да спроведуваме активности повеќе со овие училишта. Исто така, значи имаме постојана поддршка од општината за организирање на било каква активност. Но исто така отворени сме за соработки за активности со сите други училишта од кои што ќе добиеме покана. Во наредниот период, значи, планираме да направиме, мислам тоа веќе е во текст со двете партнер училишта,
да се направи еден заеднички спортски клуб. Сега тоа повеќе колегите по физичко го знаат, кој што би се напреварувал во регионалната училишна лига, меѓутоа тој спортски клуб да биде од подеднаков број на ученици од наставен македонски и наставен албански јазик, меѓутоа да биде на ниво на општина Чашка. Понатаму исто така планираме една да речам така од еколошка акција за расчистување на речното корито на Тополка. Исто така тоа планираме да се спроведе со некои невладини организации, да најдеме кои што би ни помогнале во сето тоа, нели зборувам, да се обезбеди веќе една се јави како доброволец, да речем, да учествува во оваа мио активност. Имено тука би се вклучиле, освен ученици, би се вклучиле родители, локалното население, значи да се изведе една еколошка акција за расчистување на речното корито, нели, на Тополка. Потоа имаме изработка на етно катче, во кое што ќе се вклучат белези од двете традиции, да кажам, кои што живеат на територијата на општина Чашка. Меѓутоа треба да споменам дека тоа што го има во акциониот план е постојано променливо, нели? Понекогаш да бидам искрена се случува некоја активност баш и да не ја реализираме од некои одредени причини, меѓутоа за сметка на тоа пак излезат некои 3 нови активности. Исто така, сите што се општински манифестации, значи секој училиште е домаќин на по некоја манифестација. Во Основно училиште Лирија информирани сте компиријадата, Сајмот за здрава храна е во Богомила, во Тодор Јанев е ликовната колонија. И ние ги користиме и овие манифестации, исто како и патроните празници на училиштата, за да изведеме некои активности од овој проект. И сето тоа секогаш е, не знам, значи пак ќе речем, ни носи многу задоволство, многу насмевки на лицата и на учениците, и на наставниците, нели, како организатори на сето тоа. И што ме радува во поново време веќе и родителите, некако сестака и родителите се развива, пример по некои ситуации, оти сега не дојде моево дете и јас еве да дојдам да направам нешто, нели? Да, точно тоа сакав да ве прашам, дали и во иднина ќе продолжи соработката со родителите, бидејќи еве како што кажавте и од самиот разговор можеме да заклучиме дека во целиот овој проект родителите се најважни. Да, она што го кажа Ана, веќе и самиот проект ни налага повеќе, значи, работа, активности, соработка со родителите. Нели сега сите сме свесни дека динамиката на современо живење е таква што родителите не се секогаш слободни. Меѓутоа, ние се трудиме барем неколку од нив да ги вклучиме во активностите. Еве сега конкретно во активноста во Блаже Конески, значи баклавата символ на нашите празници. Освен, значи учениците има асоциација, па црта, па така неколку активности, вклучивме и родителки кои што таму на самиот ден, на самата активност, значи замесија кифлички и направија баклава. Сега да бидем искрени, нели, не ја сукаа баклавата, беше со готови кори, меѓутоа убава и вкусна си излезе, така. И беа полни со импресии едните и другите мајки, така. Затоа што, нели, конкретно еве, јас работам во село кое што е рурална средина, така. Значи, многу е потребен контактот за да се осознаеме, да видиме дека, нели, прво да ги убедиме родителите дека сите сме исти, така? А потоа сето тоа така. Значи, јас верувам дека и самите ученици веќе промената им е, да не кажам, мислењето им се променува. Значи, многу позитивно размислуваат во сето тоа. И исто така голем дел од наставниците веќе тоа го вклучуваат и во своите планирања. Значи има голем број активности, нели, кои што самите наставници посебно, значи тука има простор во оние предмети како што се јазичните предмети, така, значи македонски, албански, англиски, француски, значи има простор да се музичко, ликовно, нели, да не ми замерат некој предмет што нема да го спомнам, каде што има простор да се изразат креативно, значи да си направи секој наставник самостојна активност во која што ќе има токму белези од проектот за меѓуетничка интеграција и тоа се повеќе, нели, е присутно кај голем број наставници од сите училишта, што ми е, нели, посебно драго. Како и да, јас ви благодарам многу на денешното гостување, ви посакувам да имате многу успехи и секако многу реализирани проекти. Благодарим и вас.